Веќе пет дена трае сагата околу одредениот притвор за собственикот на Трансмет и ТВ Нова, Сејат Кочан, за кој многу мина истакнаа дека освен немањето направено основ за одлуката, истата може слободно да се протолкува како политичка мотивираност и атак на специјалното јавно обвинителство врз медиумите, кривичниот совет на основниот суд Скопје 1 Скопје и покрај поднесената ургенција од одбраната, него достави предметот на осомничениот Сејат Кочан на да одлучување до апелацискиот суд Скопје по жалбата на одбраната против решението за определување мерка притвор, со што беше оневозможено апелацискиот суд да донесе одлука по жалбата на одбраната, сообщи адвокатот на Сејат Кочан, Никола Додевски. Додевски пред новинарите рече дека Кочан е слободен граѓани и дека тие бараат да се стави надвор од сила решението за притвор. Сите потерници и сите правни дејства, бидејќи во случајот, кривичниот совет на основниот суд Скопје 1 не постапил по жалбата на одбраната и не го испратил предметот на апелација на одлучување, тој си ги врши своите работни активности како слободен граѓанин, сеат Кочан слободен граѓанин, бидејќи прво се бараше негово апсење, врз основа на неправосилно решение, а второ, затоа што во моментов, според сите конвенциски правила, според сите прописи, тоа решение за притвор веќе нема правна важност. Потребно е софистицирано познавање на правото, потребно е познавање на конвенциското право, кое за жал, многу од така наречените правници и експерти што се заимаат право да толкуваат воопшто го немаат прочитано. Ние побаравме советот кој е направил незаконитоста да го стави надворот сила решението за притвор, сите потерници и сите правни дејства, изјави Додевски, со оглед дека преклузивниот рок во кој апелацискиот суд беше должен да донесе одлука, истече вчера во 17 часот и 20 минути, одбраната веднаш под се барање до кривичниот совет да донесе решение со кое ќе се стави вон сила решението за одредување мерка притвор ќе сукине притворот на осомничениот Сејат Кочан и ќе се прекинат сите дејства преземени од МВР Скопје сето ова поради фактот дека решението не може да произведува правно дејство кога изминат рокот за донесување одлука по жалбата а во кој рок предметот не е ниту доставен до апелацискиот суд информира Додевски